месеци наназад се зборува за избори, па прво ДСО сака избори, ВМРО да помене Гробива, па потоа ВМРО да помене вели ајде избори СДСМ Гробива, и сите ние што сме овде во салата и сите ние што сме овде во Македонија сме заложници на таа атмосфера, на тоа пазарење, на таа политика или така наречена политика помеѓу оно што се случува на релација ВМРО да помене СДСМ. Но ајде да е така последните месеци, тоа е така наназад. Затоа граѓаните како никогаш до сега велат, време за вас, време за Либерално-демократска партија, време да дојдат други кои што сакат да работат, кои сме подготвени да дебатираме, или, бидејќи сите одбегнуваат, дујете нас, ќе доаѓаат во овојата. Прашете ги што мислат за овие предлози што ги нудиме и зошто зали се не прифатили, дали постои аргумент. Врзосно на тоа цените на кого ќе ја дадете предлози. Ние сме уверени, тој е вистински бизнес, кој дал резултат од другите држави. Овие мерки се применени. Ова што значи? Дека не само странските инвеститори ги вркаме, домашните инвеститори се комплетно застанати. И никој ништо не презе. Се чека да видат кога овој циркус се заврши. А како што гледаме, сега се долго влекува овој циркус. Некој ден, некој има некакво барање, нешто не му е јасно, нешто дополнува. Пред некој ден кога ги гледав на онаа средба, Груевски, Црвенковски, мене срам не фати и срам и без. Цел ден седат у тоа клубот на пратениците и расправаат, што расправаат да ги прашате, не знаат да ви врзат. Имало 20 предлози кои што ги разгледувале, па после од тие 20, нова тура 15. Политиката во Македонија денеска, на начинот како што се одвила, е чисто губење време, тенчење нерви на граѓаните, нервирање на граѓаните и уништување на економија. И овие актери, што немаат свест да бидат одговорни и да сватат дека тие се представници на граѓаните и на економијата, и дека нивна работа не е да ја плашат економијата, да ги плашат фирмите, туку со своето однесување да делуваат стабилизаторски, да делуваат зрело, да инвеститор кога ги гледа во ред, каже има вам во Македонија политички недоразбирања, али во која земја нема. Секогаш има власт и опозиција, има тензии, меѓутоа, види, ова се зрели луѓе, ќе се разберат, во ред, има избори, има, правиме, тогаш и тогаш, тоа се правилата. И тоа вака кога ги гледат, коса им се дига на глава. Затоа ние во оваа платформа и во оваа кампања што е пред нас, ќе говориме исклучиво на конкретен начин, како што, впрочем, и сега говореше господинот Пенов со наши конкретни проекти. И економијата секогаш мора да биде на прво место. Зошто